Ратевските памбурци се подготвуваат да го избркаат злото од малешевијата и да го запишат 10-тото јубилејно издание на Малешевскиот карневал Ратевски памбурци. Кожите од овци и кози се средуваат, а младите момчиња кои се кријат зад страшните маски се горди што ја продолжуваат вековната традиција во селото Ратевски памбурци. Па еве се спремаме за празникот, за Јованден. Ги спремаме кожите, да позашиеме, да закрпиме што треба. Па има над 30 одела за сите памбурци. Имаме кожи од овца, кожи и од коза пречесто. Тие ни претставуваат символ на нашиот карневал. Најголем број од бамбурците се млади момчиња, но возраста на членовите е од 5 до 75 години, накитени со ѕвонци и со поцрнети раце. Тие го играат танцот за бркање на злото од малешевијата. Па од 14 години учествувам во карневалот. Па од мерак се правиме за да ги истераме лошите духови од селото. Тоа останало од давнина од старите, понапред старите се правеле. И сакаме да ја продолжиме традицијата и карневалот да го унапредиме. Да бидеш ратевски бамбурец претставува голема еуфорија, затоа што учествуваш во голема манифестација, манифестација која претставува настан кој за истерување на злото од самото село. Танцот на ратевските бамбурци ќе се одржи онака како што останало од давнина, на самиот ден на Свети Јован Крстител. Манифестацијата се одржува уште од рано, во раните утрински часови. Група на бамбурци одат по селските улици и ги будат селаните и ги црнат девојчињата претежно. И уште од раните утрински часови настанува, се собира народ и почнува манифестацијата. Се причекуваат гостите и така. Постарите жители се горди што продолжува вековната традиција која е дел од нивниот идентитет. А таа е многу стара, стара традиција. Значи, по неписани правила, со докази е повеќе од 600 години. Повеќе од 600 години према становништво што живее у Ратево, што е живеело, повеќе од 600 години. Тоа е сме нешто најголем успех ни е тоа селото. И ратевски денови што се тие денови, тоа е традиција која не може да се заборави. Ратево и годинава за карневалот ќе пречека 200 учесници од Балканот, но и илјадници гости. Па се очекува годинава да има околу 150 до 200 маски. Имаме годинава гости потврдени од Бугарија, групата од Перник, исто така група од Романија, од Бранешти. Тие се интернационални маски кои ќе учествуваат годинава на карневалот. Исто така потврдено е учеството на џаламарите, бабарите од Битола, мечкарите од Прилеп, значи сите оние уникатни маски кои ги имаме во Македонија, значи кои се дел, кои имаат карневалски групи, се поканети и го очекуваме нивното присуство годинава. Оваа година карневалот има поддршка од Општина Берово, но и од хотелот Аурора и од голем број локални фирми.